много научивте? Песни, служби. Така, што правите друго? Игра. Што научивте на службите? Дали се дружи? Моето име е Михаил. Ние живееме в Ранище, в един от временски период нас отмуваме детска и по-светлини. В нашата църква всяка неделя Отец Христе поддържува служба, а после богослужбата нашата фамилия е редовно вижда и пее со нас. Нашия хор брои около 40 до 50 деца на различна възраст, а ние ден ще пеем за Христовото Възкресение. Во име на хорот сакаме да опатиме голема благодарност до Отец Христе на Умаски, до тетка Юле, до целия църковен отбор за посветеното внимание на нас децата во Седовранище. Што парафијата Вранишка за прв пат организиравме културна манифестација со учество на детското хорче и хамот Свети Никола село Враништа, насловена беше под мотото велик ден, голем ден, убав ден за радост и собрана. Интересот од младите беше многу голем, на конкурсу беа доста доставени литературно-ликовни творби, кои што истите ги имахме изложено, а после разгледувањето на поставката ликовна, од страна на жири комисија истите беа наградени соодветно за својот труд. Во меѓувреме настапихме со детскиот хор при храмот со неколку црковно великденски пестички, кои што громогласно беа одобрени, но прифатени од многобројниот волјаствен народ од целото Враништа, а преку истата намена ни беше да го патиме младите од сите добродетели кои што можат да ги стекнат во нашата света црква, односно да ги отрнеме од било какви пороци, да ги сближиме со Господа Бога преку литургичење, односно преку присуство на богослужби или редовно причастување и со нивната креативност како го замислуваат Господа Бога и со литературното изразување, пишување, да си го запазат нашиот идентитет македонски. Христос Воскресне, радост на Неса за многу години.